Добро вечер, почитувани гледачи. Ново издание на емисијата Избор на народот, последно за оваа 2016 година. Очекуваме формирање на нова влада, очекуваме прегрупирање во собранието, формирање парламентарно мнозинство и така натаму. Се до тоа ќе бидат актуелни случувања кои што ќе бидат на почетокот од 2017 година. Се со една цел, граѓаните на Македонија во овие новогодишни божекни празници да не ги оптеретуваме со толку тешки политички теми, бидејќи и така и така две години до сега беа во еден вид агонија, дојде време да позборуваме на други теми кои што ги мачат граѓаните, но при тоа не се од политички карактер. Гостин во студиото на Телевизија Сонце е мојот колега од Телевизија Сонце, господинот Милан Аджиевски, со кого што ќе позборуваме на една многу актуелна тема. А темата е големите корпорации и граѓаните. Односно, што е она каде што ние или обичните граѓани грешат кога подпишуваат договори со големите корпорации, претежно со телекомуникацијските оператори, кои што имаат скриени точки кои што многу од нас не ги ни забележуваме. Јас ќе му посакам добра вечер и добре дојде на мојот колега Милан Аджиевски, кој што води, колку што знам, еден спор со еден од телекомуникацијските оператори. Па ме интересира, накратко, еве, негово размислување за оваа тема и колку тој смета дека темата е интересна да им ја доближиме до гледачите на Телевизија Сонце. Благодарам на поканата колега Мицковски. Темата не да е интересна, туку задира за секој корисник на телекомуникацијските овај оператори, односно секој оно што сака да биде во врска со пријателите, со колегите, со домашните и така натаму. Проблемот е во тоа што големите корпорацијски джинови, така да ги кажам, кога ќе влезат во една држава како што е Македонија и ќе најдат на население кое не е на образовно ниво доволно за да ги разбира своите права и должности, туку знае дека Блажо од Палјурци ќе потпише и не размислува што потпишал, и потоа ако дојде до ситуација стани пани, тогаш корпорацијата, тој джинот, е секако во една повластена позиција пред судот. Повелете. Да, јас овдека запишувам, мислев уште малку ќе продолжите, кога зборувате за повластените позиции кои што ги имаат операторите. Повластените позиции се должат на лошото македонско законодавство или на неуките македонски граѓани? Основен заклучок од оние што доаѓаат овде и ни велат ова ви е добро, ова не ви чини, странските помагачи, нивната дефиниција е дека македонското законодавство е на нивото на една Германија, на една Данска, на една друга европска или друга светска земја која е на повисоко цивилизацијско ниво, но вели применувањето, односно она како си применуваат законите, кај вас не чини. Во што е тоа што не чини? Од неколку аспекти. Прво, судовите не успеаја во овој 25 годишен период да се оттргнат од политиката, односно да се оттргнат како трет столб на власта според оние класици на граѓанското општество, каде што трите столба се рамноправни и се контролираат еден со друг и никој не може да добие повластена позиција во однос на другите два, односно владата, парламентот и судската власт. Но кај нас работите, според еден добар познавач на состојбите, рече дека првите избори во Македонија, 1991 година, беа вистинските избори, се друго беше партиски избори. Во тие избори беше да се создаде слободна и независна Република Македонија. А потоа беа се избори која партија да дојде на власт, да ги земе парламентот и судството по свое и да раководи со животот на граѓаните. Кога зборуваме за овие закони, односно малку споменавте околу примената на законите, спомнавте дека тоа е проблем кој што не го кажуваат Европската унија, меѓународните големи здруженија и организации, па ме интересира каде е тука грешката и каде е тука непримената, бидејќи колку што знам
и колку што сум запознаен, договорите се во согласност со македонското законодавство, а граѓаните немаат можности да бидат во право речиси никогаш. Па проблемот е во тоа што граѓаните, кога ќе одат да склучат договор со некој мобилен оператор да земат телефонски број, зад него стојат три четворица. Тие тупкаат во место, се нервозни што губат време. И тој чувствува зад себе нервоза и гледа што побргу да ја заврши работата со службеничката што, со која што го склучува договорот. А таа треба да отпечати договор, да отпечати анекс на договорот, да отпечати барање за договор, па да му земе лична карта, па да му провери крвна група и така натаму. И тој го подпишува договорот без да го прочита. Што ја прави првата основна катастрофална грешка. Јас имав искуство едно, во една од деловните банки ми понудија некоја картичка со која што можам да плаќам така, безконтактно, така да речам. И ми дадоа еден договор. Јас реков, извинете, може да седнам на страна да го прочитам договорот? А, господине, секако повелите, јас седнам на страна, читам и таму пишува услугите за оваа картичка банката ќе ги тарифира согласно вашиот тарифник. Јас се вратим на шалтерот и велам извинете, меѓутоа во вашата пропаганда пишува дека оваа картичка не подлежи на никакви трошоци. Освен само на пречекорување на салдото и затезната камата, казнената камата. А кои се тие тарифи според вашиот тарифник? А, извинете, сум сгрешила, сега ќе ви дадам друг овој модел на договор. Ако не седнев јас да го прочитам и да видам дека тамо земам обврска да плаќам некои тарифи според тарифникот на банката, банката ќе ми тарифираше и ако дојдев до ситуација да протестирам или да дојдам на суд, ќе го изгубев спорот, бидејќи сум ставил јаже околу вратот. Значи, граѓаните мора да внимаваат да го прочитаат пред било што да подпишат. Затоа што може да им подметати да се подпишат собствена смртна пресуда. Колку граѓаните се уки за сето ова, бидејќи не мора сега ние да сме правници? Епа, проблемот е во тоа што луѓето во брзањето, она што го реков тие што стојат за него, потоа го чека супругата надвор, паркирањето ќе му истече, внуката му вели ајде до побргу, и тоа брзање му прави да он така овлаш подпише нешто и потоа да завлезе во некои проблеми. Има еден лек, а тоа е, ако јас не знам, ќе земам некој што знае, ќе го замолам, па ќе го замолам да го прочита, или ќе го земам договорот, па ќе отидам кај некој што знае, ќе му речам, те молам, прочите го договорот и види дали јас, ако го подпишам, ќе влезам во некои обврски што се вон законот. Но никој не го прави тоа од причина што секој сака да излезе, еве јас можам, јас имам, јас сум мачомен и така натаму, да се покаже пред тие што се зад него, да се покаже пред тие што се околу него и потоа. Кога станува збор за телекомуникацијските оператори, тие се посебно интересни договори, бидејќи помалку или повеќе кога одиш во банка, знаеш отприлика што е тоа што те чека, кога да, земаш картичка, кредит и така натаму, свесно влегуваш во ризик дека треба да плаќаш и дополнителни трошоци. Свесни сме сите ние кога земаме кредит, вели каматната стапка е 16, но се купните трошоци изнесуваат 8% и така натаму. Веќе банките ги имаат, но што се случува кај мобилните оператори, бидејќи голем број граѓани имаат проблеми токму со тие корпорации, со тие компании. Присуствува пред, може би има 10-15 години, на едно предавање за некој менеджмент и што беше, не знам, и предавачот беше негде од Америка, рече дека телекомуникацијските оператори, особено мобилните оператори, се најпрофитабилен бизнес, од причина што луѓето можат да не јадат, да не пијат, да не пушат, ама да не зборуваат не можат. Не може една личност која ќе доживее убава или неубава работа да не го сподели тоа со другите. Ало, знаеш што, јас добив ова, ало, знаеш што, јас добив она. Значи, луѓето можат од се да се откажат, ама од зборувањето, од комуникацијата не.
И тука телекомуникациските оператори го нашле златното, го нашле златниот рудник и од тука сега си црпат големи профити. И сега што се случува, значи морам се обидувам цело време да ве наведам на моментот да објасниме за гледачите како и од што треба кај големите телекомуникациски оператори да се заштитат и што е она што телекомуникациските оператори ги става во една поповолна позиција од корисниците. Прво и основно, евака, Мицковски, може ли ова прашање да ти го одговорам из мојот личен пример? Може. Евака. Јас имав еден договор со ВИП 078417144. И тој телефон му истече рокот од 2 години и го откажав, причина што сватив дека предплатата што ја плаќам таму не ми е толку потребна, па преминав на еден друг тарифен модел. И кога преминам на другиот тарифен модел, зедов уште еден број. За да разговарам со моите домашни као пријател бесплатно, нели, како тоа што беше. И што се случи? Ми подметнаа договор за новиот број. И ми ставија под договорот уште еден лист, вели подпишете и овде без да го покажат што јас подпишувам. А јас мислев дека е тоа третиот лист од овој договор. И сега кога дојде ситуацијата, стани пани, гледам дека тоа бил анекс на оној договор што веќе истечен. Минатата година, негде во октомври месец, бев одсатен од држава и сметката за 10-ти месец 2015 ја плати со задоснување од скоро 20 дена. Мобилниот оператор го исклучил телефонот во еден правец, значи јас не можам да барам, а може да бидам бара, значи доаѓам во ситуација да бидам пасивен, да седам на гранка и некој да ме викне, а не можам јас никого да викнам. И почнав со мобилниот оператор електронска комуникација. Ве молам да го пуштите телефонот, немате право, ова, она. Ама господине, казната од 250 денари за повторно вклучување, вие мора да ја платите. Го вртам ја законот за облигации и гледам таму, во еден член, таксативно стои. Забрането е казнување со парични средства во облигационите договори. Ја им го пуштам тој член. Ама нас не интересира членот, нас не интересира договорот. Анексот на договорот, обштите правила и ценовникот. Јас пак го гледам законот и наоѓам дека. Со измените на законот за облигации од 2002 година, ми се чини, пишува дека во членот, точно сега кој не може да се сетам, се додаваат уште 3 нови члена, 23А, 23Б и 23В, со кои ще се регулира дека електронските пораки, што ги праќаат луѓето меѓу себе, преку електронската пошта, се официален документ кој може да послужи во некоја идна судска или некоја друга доказна постапка, додека пак интернет порталите не се споменуваат во ниједен закон од законодавството во Република Македонија. Од причина што тие не се јавен медиум, туку се ставени на платформата на интернет и ако сака некој да влезе во нив, ќе влезе и ќе прочита. Ама не се обврзни за сите. Не е тоа службен весник, не е тоа на оглас на судска табла, не е тоа оглас во весник, туку е интернет портал. Интернет порталот е, знаете, она кутија, она му стои, па кој сака да ја види, ќе ја отвори, ќе ја види, а другите ќе си поминат, не ја ни гледаат. И таа од законски аспект не предизвикува еднакви обврски за сите граѓани. Јас се обидов на ВИП операторот со кого имав комуникација преку имејл да им понудам една разумна спогодба да седнеме како цивилизирани луѓе, тие од таа страна, јас од оваа, јас моите аргументи, тие нимните, и да најдеме некоја средина да го решиме проблемот. Тие не. Ако не го платите, ние ќе ангажираме агенција за наплата на долгови. Опа, бато. Тоа значи рекет. Ќе ангажираме
не знам овој ќе го ангажираме оној, судови, полиција и тантара-пантара. Не ми остана ништо друго, току им пуштив едно писмо и кога отидов кај нив, сватив што е мобилен оператор. Тие се наоѓаат на 8 кат на Соравија, во Соравија центарот. Кога се качите таму со лифтот, влегувате во еден хол и има една рецепција, има еден господин или една господја. И ти ќе речат, добар ден, повелете. Сакам да се видам со раководителот на... А, не може да се видите. Со некојот асистент, асистентка. Не може. Што имате? Па имаме жалба, писмено. Кога ќе добијам одговор? После 15 дена. Ама мене ми треба телефонот. Како 15 дена? Така е, така се општите услови. Кај се општите услови? На нашата веб страна. Ама вашата веб страна не е официален документ. Не е документ што предизвикува обврски за сите. Не знам, јас, вие ако сакате, оставете, ако не, напуштете. Таков еден ладен, еден студен однос, не ми остана ништо друго, им упатив писмо преку пошта, во кое што им кажам, дека доколку не се согласат на една разумна средба, ќе морам да ја побарам, да ги побарам заштита на моите права преку суд. Не добив одговор и поднесов тужба. Тужбата беше по два основа. Неосновано богатење и судот да изрече времена мерка да го вклучи ВИП операторот телефонот до завршување на правосилноста на пресудата, а во меѓувреме јас си ги плаќав трошоците за договорот што беше фиксниот дел од некои 279 денари. Почна судскиот процес. Судиката некако се однесуваше као незаинтересирана странка. Ме прашува мене што вие имате да дадете на вашата тужба, јас велам сега за сега немам ништо, останувам на се она што е кажано во тужбеното барање. Спротивната странка, некој адвокат беше, некоја адвокатка, не ја ни познавам, она ја нападна тужбата дека е неоснована, дека е конфузна, дека е ваква таква, јас не останав на коментар и се заврши таа работа така. И дојде време да судот ја заклучи расправата. Пред да ја заклучи расправата, два пати усмено побарав од судиката, прво судот да се изјасни за времената мерка, што е законски, а потоа да го реши основното барање. Дали јас сум должен да плаќам или не да плаќам, или да не плаќам. Судиката ме игнорираше и рече, не, во со една пресуда ќе се судот ќе се изјасни за двете ваши барања. Добро. Спорот, расправата заврши на 20 септември, на 6 октомври беше закажано изрекување на пресуда. Одам јас во судот, спротивната страна ја нема. Излезе судиката со еден куп овај папки со предмети, и вели, о, господине, извинете, знаете што се одлага денешното рочиште за изрекување пресуда, јас ќе изготвам до 20 октомври, побарајте ја долу во приземјето на судот. Дојде 20 октомври, одам во приземјето на судот, кај референтката што ја води таа судика, не е уште готова пресудата. Одам по 3 дена, уште не е готова. И упатив до председателот на судот ургенција за изготвување на пресуда. Нема ја таму никаков одговор. Пресудата ја добив на 14 декември. А членот 324 став 2 од Законот за парнична постапка децидно стои. При вакви предмети од мала вредност, кои не се многу комплицирани, судот мора да изрече пресуда усмено на завршеток на главната расправа, да ги информира странките во спорот каква е неговата одлука, а потоа да им ја достави писмената пресуда по некој редовен пат. Судиката тоа не го стори. Значи, направи битна повреда на постапката. И кога малку пообстојно ги погледав договорите и фактите, сфатив дека со подпишувањето на оној анекс, фактички јас сум си ги врзал раците вака. И си велам,
Не може да биде све вака црно и почнав да читам таксативно, таксативно и читам во четвртиот член од анексот одредба која пишува: овој анекс важи максимално за времето, за време трајањето на овој договор, но не подолго од 2 години. И долу има датум 23.7.2013 година. 2 години се 23.7.2015. А настанот се случи во октомври 2015, од 7 до 9 месец има голема разлика. Јас мојата тужба, овај жалба до апелациониот суд ја насловив, бидејќи судот го одби моето барање како неосновано, морав да пристапам кон жалба и жалбата ја адресирав во неколку наврати: битна повреда на постапката, погрешна примена на материјалното право и погрешна примена на законските одредби. Како ќе се изјасни апелацијата, ќе видиме. Ова е еден од случаите кои што ги имаат многумина, но се чини дека мобилните оператори имаат обшти и посебни услови и многу пати службеникот прашува дали имате нешто нејасно, така натаму да се даде одговор на тоа прашање. Сега ги се вратам повторно назад на целата приказна околу моментот на подпишување на договорите. Колку ние со нас веќе треба да носиме адвокати кога подпишуваме едни вакви договори, бидејќи договорот за телекомуникацијска услуга или за телефон е општ договор кој што не би требало да биде толку сложен и да биде насочен кон богатење на една од страна, бидејќи сепак станува збор за некаков договор или облигација која што е пред се во полза на граѓанинот, а потоа во полза на корпорацијата. Дали треба ние да носиме адвокати или треба државата малку повеќе да се погрижи да ги заштити собствените граѓани? Колега Мицковски, јас како завршен гимназијалец, отидов на правен факултет и студирав право, меѓутоа станав новинар, но правото не ми остана некоја непозната област. Малку ми треба за да ги разберам работите какви се и што се. Но бидејќи во законот постои една категорија, се нарекува неука странка. Неуката странка во споровите има посебен третман. Ако нема материјални средства да носи свој застапник, тој адвокат, нели? Тогаш судот мора по службена должност да му одреди бранител и тие трошоци одат на товар на судскиот буџет. Но судовите, како и што се пренатрупани со работа и со предмети, и неодговорност на повисоките судски инстанции, како што е судскиот совет на пример, или пак она тело кое не може никој да го разбере, совет за утврдување на факти. Тоа не во системот нигде го нема, измислене како тело за да некои работи, оние што сакаат да ги влечат државните полуги, си го направија. Дали треба да влечат адвокат или не, не, но еден совет би им дал на граѓаните. Без разлика кој се. Кога подпишувате договор со телекомуникацијски оператор, кога подпишувате договор со Евана, кога подпишувате договор со снабдувач на топлина, БЕК сега, внимателно прочитајте ги договорите. Ако не ги разбирате, најдете човек што ќе ги разбере, ќе ви ги протолкува и ќе ви даде совет што оди во ваша полза, а што оди во ваша штета. Сите совети се наплаќаат. Колку сега граѓаните имаат средства да ги наплатат тие пари. Затоа велам, дали државата треба да измисли некаков механизам? Може би веќе доаѓаме до моментот колку државата е заинтересирана да ги штити собствените граѓани, а не да ги штити големите корпорации. Покрај ова што го рековме дека постои заштита на оние граѓани кои се имаат статус на неука странка, има еден друг институт во нашава држава кој се нарекува бесплатна правна помош. Тоа беше порано во некои институции, па го симнаа во општините. Но таму ставија такви луѓе кои не можат себе си да се одбранат и посоветуваат, а камо ли да дадат памет на други. Значи, таа служба се девалвира до степен да биде нефункционална.
Чаре? Чаре? Па мислам дека треба да се подигне свеста на граѓаните на едно повисоко ниво, да одиме во обврските со отворени очи и со чиста памет, да не бидеме понесени од еуфоријата, ете ќе земам за мојата сакана нов телефон, за моите потомци ќе земам смарт телефон и така натаму. Туку при подпишување на тие договори да видиме што подпишуваме, како подпишуваме и дали го разбираме она што го подпишуваме. Затоа што ако подпишете нешто, а не сте свесни за тоа во какви обврски сте влегле, тогаш никој не ви е виновен што кога ќе дојде ситуација, стане пани, ќе треба да плаќате некои пенали или некои додатни трошоци што ви се непредвидени. Сега морам да поставам едно прашање. Колку големите корпорации ја водат власта, партиите и при тоа ги држат пратениците во Собранијето на Република Македонија и колку тие ја тераат водата на својата воденица. Затоа неколку пати го постави прашањето колку државата се грижи за своите граѓани или колку ние граѓаните сакаме да направиме нешто подобро за да ни годи подобро државата и да ги штити нашите права, бидејќи државата е тука и ние ги формираме државните органи да ги штитат нашите права колективни, а не правата на одредените луѓе кои што се горе на позиции. Сега прво ќе ја одговорам индиректно за да дојдам до поентата. Тоа е следново. Во 92 година запознав еден човек кој ќе не е меѓу живите. Тој беше председател на еврејската заедница во Македонија тогаш, Бенджамин Самоковлија, нека му е лесна земја и нека му е вечна памет. Тој ми каже една реченица што ми се врежа во моја меморија, а таа гласи: парите можат да направат дупка онаму каде што најсилната бургија не може. Што ова кажува? Денеска прочитав дека некоја председателка поранешна на Аргентина е обвинета дека при тендерите за, не знам, јавни работи земала 20% во свој џеп. Тоа може да го видите во афричките земји, тоа може да го видите во азиските земји, во банана државите. Онаму каде што народот е на ниско, едукативно и цивилизацијско ниво. Онаму каде што граѓаните се на повисоко ниво на образование, на информираност и на знаење, таму не можат политичарите туку така да си играат. Не можат политичарите да одолеат на некои понуди ако, да кажеме, телекомуникацијските оператори, кои се во собственост, може би подосле ќе кажам чиви се, ги викнат некоја пратеничка група во тој ресторан на ручек, па им остават по едно плико, па им остават по еден клуч со некоја кола надвор. Тие се купени за секогаш. И тие никогаш нема да направат некој закон кој ќе оди контра интересот на тие компании. Како можат скандинавските земји, како може Република Ирска, како можат уште низа други земји да ги штитат своите граѓани од сите овие аномалии, овде на Балканот и посебно во Македонија, државните власти да не ги интересира како граѓаните живеат. Впрочем, требаше и, нели, некоја идна влада или треба некоја идна влада да се погрижи малку повеќе за граѓаните. Ке успееме ли да го смениме сето ова и да преземеме некој пример ете од скандинавските земји или од Република Ирска? Пак ќе почнам малку од подалеку за да дадам до поентата. Кога стапуваше во брак претходниот министер за информатичко општество и јавна администрација Иво Ивановски, во брак, највиден гостин на неговата садбена веселба беше Карло Слим, собственикот на Австрија Телеком, кој е собственик на ВИП. Карло Слим е вториот најбогат човек во светот, после Рокфелер.
тој е мексиканец, кој има направено големи пари во телекомуникацијските оператори на северната и јужната хемисфера на американскиот континент и сега ја освојува Европа. Тој беше главен гостин и влезе во салата каде што беше свадбената церемонија на министерот Ивановски, во придружба на Никола Груевски и својот син. Таа слика што беше објавена во јавните медиуми кажува како ВИП влегол во Македонија, во согласно со владата на Република Македонија. Но сега, како се поставени односите во однос на ВИП операторите и државните институции? Тоа е пред се, мислам, Агенцијата за електронски комуникации, која со закон и со одлука на влада и е дадено да раководи со националното богатство што се нарекува радиофреквенцији. Маката ме натера да го прочитам тој закон за електронски комуникации. Агенцијата за електронски комуникации, затоа што во постапката во судот, судиката ме праша зашто не си се обратил во Агенцијата за електронски комуникации. Јас си одговорив дека не сум се обратил од причина што постои класичен конфликт на интереси помеѓу телекомуникацијските оператори и Агенцијата за електронски комуникации. Како вели? Па прочитете ги членовите од 39 до 43 од Законот за електронски комуникации. Класичен конфликт на интереси. Агенцијата за електронски комуникации се финансира директно од мобилните оператори и од фиксните оператори во телефонијата. По четири основи. За доделување на броеви, за мониторинг, за не знам што, четири точно се наредени таксативно во законот. Велам, судике, кога постои класичен конфликт на интереси, вие не можете да му натурате на некому обврска од причина што не може детето да има обврска кај учителката, затоа што незиниот син е во истото одделение, тој има повластена позиција, овој нема. Тоа е тој класичен конфликт на интереси кој судот мора да го санкционира. Ама судот не може изгледа да одолее на тоа што е така наредено и пресуди така како што пресуди. Но, кога ова го велите, и гледачите и вас да ве подсетам, сега е во тек избор на председател на Врховниот суд на Република Македонија. Има тројца кандидати. На сите судови, да. Не само на Врховен, туку да. На сите останати. Судскиот совет треба да донесе одлука после 20 јануари, изјаснувањето после на Советот за утврдување на факти. Бев присутен во еден состав каде што дента кога Лилјана Недјелковска беше назначена за председател на Врховниот суд. Луѓето се фаќаа за глава. Како бе таа? Па таа е партиски кадар, таа е ова, таа е она. Што се случи? Кога пукнаа бомбите и шарените протести, велам протести, не револуција, бидејќи при револуција паѓаат жртви, има крв, а при протести има само боја. Амбасадорот Джес Бели ја покани Лилјана Недјелковска на една трибина за реформи во македонското судство. И после таа трибина, она изјави, ја цитирам, конечно, македонските судови мора да направат напор да се ослободат од влијанието на политичките елити и економските моќници. Зошто ова го велам? Судот ме задолжи во спорот со операторот да доставам тековна состојба од централниот регистар за тужениот. Платив 165 денари и од централниот регистар добив еден волкав тефтер. И пишува кој се, што се, кои подружници ги имаат, каде, што, и пишува паричен влог. 45 милиони 725.000 евра е тежината на тужениот. Јас му реков на судот: Господи судија, молам да нотирате во записникот дека
Optужениот тежи 45 милиони евра, а јас тежам само 300 евра на месечно ниво. Да знаеме во релациите кои сме и што сме. Пред да почнам во оваа судска авантура, имав една дилема, што веројатно и си многу гледачи си ја поставуваат. Дали да платам 250 денари, казна, што сум задолжен со плаќање, и да се ослободам од нерви, губење, време и пари. Овие три темелни вредности на луѓето. Секој држи до нив и не сака да ги изгуби. Но си реков, не сум ни трпен, ни трајче. Нема ни да трпам, ни да траам. Туку ќе одам до крај, па да видиме кој е во право. И многумина што ме познаваат, ме обвинуваат, па ти си луд, зашто одиш во такви авантури, па не знаеш во кој суд отиде, па тие судови се зависни, па ќе те ова, ќе те она. Реков, на крајот сепак постои некоја светло во темниот тунел и може би таму лежи правдата. И го гледаш светлото во темниот тунел? Па јас мислам дека го гледам од причина што ќе ви кажам сега една друга епизода, кога беше One, кога не беше VIP, кога не беа заедно. Има една акција, една понуда до граѓаните, Duo SIM. И рекламите што одеа по вестиците и на билбордите, стоеше ваква една одредба. Duo SIM меѓу себе разговараат бесплатно за секогаш, три точки. И заврши таа работа, и еден пријател ми кажува епизода. Земавме Duo SIM, по една недела одиме, не ни функционира телефоните, вика, платете 100 денари. Ама пишуваше бесплатно за секогаш, а вика, тоа беше кампања, не важи за секогаш. Ама пишуваше за секогаш. А внимавајте, јавно дадениот збор во медиумите, на телевизија, во вестници, на билборди, е обврска, бидејќи договорите се случуваат со изразена воља на двете страни, на разни начини, со гест, со збор, со мимика, со писмо. Ако VIP операторот, т.е. One тогаш, направил таква понуда, тој зел обврска тие што ќе имаат SIM, Duo SIM пакет да зборат за секогаш бесплатно. Но ги навлекле луѓето да земат, и потоа им го укинале тоа, им велат, извинете, треба да платите 100 денари. Ама имаше, тужете, кој ќе тужи? Неука странка, не знае, нема пари, нема време, не сака да се тормози. Тоа е. И како заврши таа епизода? Се појави тужба? Таа епизода заврши тужба до тоа што доставивме до доставиле тие луѓе до Агенцијата за електронски комуникации и агенцијата им одговорила негативно, нормално. Им го отфрлила барањето. Упатиле тужба до Управниот суд, Управниот суд ја уважил нивната тужба. Но Агенцијата за електронски комуникации не постапува по таа тужба, по која што по пресудата, туку ги игнорира. И ме информираа сега луѓето дека нивната тужба била толку стара што завршила во некој подруми и не се наоѓа во електронската евиденција на Агенцијата за електронски комуникации, не може да одговорат. И сега ќе одат пак во Управниот суд да го информираат за оваа околност, па ќе видиме судот како ќе се изјасни. Иако мислам дека во Управниот суд веќе има некои судии кои знаат да го применуваат членот од Законот за облигации, каде што вели дека треба со закон да се елиминираат монополите во државата и судовите да застанат на страната на интересите на граѓаните. Дали тоа ќе дојде наскоро, ќе видиме. Јас тука недека ќе морам да ја одивам емисијата, бидејќи ќе влеземе во терминот за вести за некоја минута. Ќе ви заблагодарам за вашето гостување. Се надевам дека овие теми се доста интересни. Малку повеќе ќе ги обработуваме во следната 2017 година и јас и вие. Се со една цел на новата влада, која очекуваме да биде избрана негдека на почетокот во февруари.
да веќе се насочи повеќе кон граѓаните, а не кон собствените лични интереси. Сметате ли дека медиумите или ние како ете водители на овие емисии или останатите колеги, можеме да покренеме една лавина за менување на целокупниот концепт кај граѓаните и конечно властите да почнат да имаат страф од граѓаните, а не да бидат нивни тутори се до моментот додека се изборите и само 20 дена да бидат под нив. Ќе ве подсетам на еден текст на Венко Андоновски. Индиректно ќе одговорам на ова прашање. Тој напиша вака. Во претходниот систем, оној што го сменивме, кога од универзитетот ќе се јавеа во кулите покрај Вардар, кај што беше ЦКСКМ. Таму во ЦКСКМ, вели им се тресеа гаќите. А сега е обратно. Кога од тие кули ќе се јават во универзитетот, на овие во универзитетот им се тресат гаќите. Треба да се промени ситуацијата. Ќе имаме ли сила? Ќе можеме ли тоа да го направиме? Ќе успееме ли ние како фела, како новинари, како луѓе кои што работат во медиумите? Постои шанса, но шансата ќе се искористи ако ние во медиумите најдеме сила да се оттргнеме од влијанието на политиката, од влијанието на економските моќници и ние бидеме во служба на интересите на граѓаните. Ако граѓаните го препознаат тоа, тогаш ќе бидеме гледани, ако не, ќе бидеме игнорирани. Основата на медиумот покрај другото е да информира, но и да едуцира. Точно така. Ние, како медиуми во Македонија, не само телевизија Сонце, него велам сега и за останатите, колку информираме и едуцираме, а колку пропагираме, со ова е да направиме едно вакво завршеток и дали треба конечно во 2017 година да се свртиме кон самите себе за да ја управиме работата, бидејќи тешко дека некој друг ќе може да ни ја оправи, а најмалку од се, политичарите ќе имаат интерес да ги оправат медиумите. Некои луѓе изразуваат песимизам дека сами можеме да го разрешиме ово јазол во кој што се врзавме самите себе и велат дека меѓународниот фактор ќе ја разреши ситуацијата во Македонија. Јака ни душа ако дозволиме некој друг да не ги решава нашите домашни проблеми. Ако некој друг доаѓа да не ги реши, со тоа докажуваме дека не сме способни самите да си ги решиме домашните проблеми. Тоа значи дека ние, како граѓани во Македонија, немаме капацитет и знаење да си ги разрешиме сопствените проблеми, па треба некој друг од страна да не фати за уши, да не седне овде и да рече правите вака, пишете вака, правете го ова. Ќе ви заблагодарам уште еднаш на вашето гостување. Ќе ви посакам во 2017 година да имате долго здрави, уште поголем број емисии и да најавам, ова во реприза сега во дека чуди, но да најавам еве вечерва дека в сабота имате добар гостин и една добра емисија која што ќе можат исто така гледачите на телевизија Сонце да ја погледнат и да ги поканиме заедно да ја проследат и нашата целокупна новогодишна програма која спремаме. Бисковски, благодарам на поканата да бидам гостин во твојата емисија. Се надевам дека во 2017 телевизија Сонце ќе биде уште на повисоко ниво од 2016. Ќе направиме напор. Почитувани гледачи, вам да ви ги честитам новогодишните и божикните празници, да ви посакам многу здравје, среќа и успех во оваа 2017 година која е пред нас, да ве поканам и понатаму да останете верни на телевизија Сонце и ви ветувам јас и целокупниот тим во телевизија Сонце дека во 2017 година ќе се обидеме да бидеме многу подобри, да останеме објективни какви што бевме изминатата година и колку што можевме да бидеме објективни во овие турбулентни времења и се разбира во 2017 година да се видиме со едни побави теми. Конечно сметам дека колега Аджиевски ќе согласите со мене дека Македонија мора да тргне напред, бидејќи крајот може да ни дојде многу брзо. Па да ја завршим оваа емисија со оптимизам. Почитувани гледачи, благодариме на вниманието. Имајте пријатна вечер, останете на фреквенцијата на телевизија Сонце и бидете со нас за новогодишната програма. Имаме неколку интересни емисии, имаме неколку интересни гости во дел од емисиите кои што ќе одат во сабота. Се разбира тука се и некои новогодишни изданија на нашите емисии и богата новогодишна музичка програма. Јас ќе ви заблагодарам уште еднаш на вниманието и ќе посакам пријатна вечер. До гледање.